Може? Може. Добар ден. Еве, денеска имаме можност да го реализираме проектот кој што го отпочнавме преку Центарот на Североисточниот плански регион во соработка со Швајцарската агенција за развој и соработка и набавивме едно возило за превоз на патници и лица со попреченост. Целта е да се овозможи подобар, поквалитетен транспорт на нашите штитеници во дневниот центар на оваа локација овде, која што е под надлежност на Министерството за труд и социјална политика. Чест ми е што и општина Куманово има можност да излезе во пресрет и да додели едно вакво возило на ресорното министерство. Жалам што нема претставници од ресорното министерство кои што ќе се одважат да го примат возилото, но како и да е, во директен контакт со претставниците од центарот, еве го вручуваме ова возило. Вредноста на возилото е некаде околу 2 милиони и 100 илјади денари, а воедно исто вакви возила ќе се доделат и на Крива Паланка и на Кратово. Ова се наши сограѓани кои што секојдневно се соочуваат со проблеми, и тие и членовите на нивните семејства, и ние како и до сега и од тука понатаму ќе продолжиме во овие дневни центри да даваме поддршка на овие наши сограѓани. Има потреба за изградба на вакви поголеми капацитети и државата час поскоро треба да изнајде начин и решение да дадеме можност на сите наши сограѓани да ги користат ваквите дневни центри и за деца, но и за возрасни лица со попреченост во наша општина. Благодарам. Благодарам.